28 пожари за неполна недела се случиле во атарот на Штип. Сите на време се локализирани и изгаснати, информира денеска командирот на Штипската територијална противпожарна единица, Благој Ренџов. Од почетокот на месец јули, значи, до денеска имаме некаде преку 28 интервенции на отворено. Значи, со самото покачување на температурите, значи, имаме и поголем број на пожари на отворено. Каде најчесто се интервенирало? Најчесто имаме према општина Карбинци, каде што жнеењето е више започнато и каде што имаме поголем проблем таму. Под постојан надзор се критичните точки. Секојдневно, значи, колегите се излезени, вршиме обиколка, значи, на нашиот простор. У комуникација сме, значи, со жителите од општина Карбинци, значи, од жителите од према 20 километар. Критични точки се према општина Карбинци и према 20 километар, каде што се започнати жнеењата на житните култури. И овој пат пожарникарите апелираат. Земјоделците да бидат претежно внимателни, значи при секое жнеење да имат со нив трактор кој има плугови и најмала искра, кој најмал пожар, значи да можат тракторите да изорат. Оние жители што имаат викендици, каде што имаат стока, каде што чуваат, да направат огромни појаси околу нивните објекти.